Фудбалскиот клуб на Мала Екс утре ќе го одигра второто коло од првата футсал лига со екипата на фудбалскиот клуб Хедис. Играчите на Мала Екс и овој надпревар се подготвени да го дадат својот максимум и од Скопје тие очекуваат да се вратат со победа. Надпреварот од првото коло Мала Екс го почна со победа, совладувајќи екипата на Шкупи со 8-6. Надпреварот ќе се одигра во спортската сала Форца во Скопје со почеток во 20 часот и 15 минути.